Благодарам, началниче. Почитувани присутни, почитувани медиуми, граѓани на општина Куманово. Денеска ми беше огромна чест да реализираме средба со градоначалникот на општина Куманово, освен проектот на ДМС да дискутираме за многу работи, конструктивни работи во процесот на дигитализација, но истовремено и во процесот кој треба да ги реализираме во реформи на јавната администрација. Денес нашето присуство овде се однесува, главна цел ни е посетата за промовирање на ДМС системот и исто така пуштање на употреба на една точка за услуги овде во Куманово. Редовно сме дискутирале за дигитализација, но јас тоа го правам со една причина, бидејќи тоа е една од најважните процеси и да, и ќе давам во овој понатамошното време сѐ од себе за дигитализацијата од Куманово во сите општини, во сите државни институции да има подобрување. Сакам да потенцирам дека системот со управување со документи е систем кој има цел да се подобри работата во државните институции, преку кој е можно да се одработат документи, а исто така да се извршуваат и процеси во државните институции кои треба да се реализираат целосно во електронска форма. Овој систем овозможува побрза и поефикасна меѓуинституционална комуникација. Тоа ни дава можност целосно да ги дигитализираме архивите или сите процеси на работа на институцијата. Со поедноставни зборови, како министер ќе има можност и како институции ќе имаме можност да добиваме разни документи во електронска форма и да ги потпишеме истите во електронска форма. Како резултат заштедуваме време, обработка на документи, но исто така заштедуваме и напор и трошоци за материјали или во материјална хартија. Во оваа форма ние исто така ни даваме значење на работењето и од далечина од својот дом. Сите сме сведоци како во овој несреќен период на пандемија бевме принудени да ги испраќаме нашите работници да работат во нивните домови. Преку овој систем се овозможува работењето од дома да е и полесно и поефикасно. Заедно со началникот го прегледавме системот за управување со документи, просториите во општина и двајцата излеговме многу задоволни. Нагласувам дека овој систем во моментов се вклучени 20 министерства и општина Куманово како пилот општина во овие процеси. Понатака ќе продолжуваат и другите институции. Мојата цел е да ги вклучам во овој систем сите институции на нашата земја, на локално и централно ниво, на најкраток можен рок. И еден шиф на се молне.